Како предјадење за вашето утрешно мени, ви предлагам да подготвите шарпланински погачици. Во длабок сад ги ставаме брашното, кајмакот, млекото и квасецот. Три јајца кршиме и ги додаваме во садот. На покрупната страна од рендето во садот рендаме 200 грама кашкавал. Посолубаме. Мешаме солашица додека состојките се соединат. Тестото продолжуваме да го месиме со рак. На набрашната работна маса од тестото разлекуваме кора. Со четка ја намрсуваме целата внатрешност на табата. Потоа со калап од кората вадиме тркалезни форми и ги редиме во тава за печење. Преостанатото јајце го кршиме и ја делиме белката од жолчката. Жолчката ја матиме со билушка. Со четка со изматена жолчка ги премачкуваме погачиците во тавата. Преостанатиот кашковал го рендаме на ситната страна од рендето. Врз секоја погачица нарасуваме рендан кашковал. Потоа врз погачиците нарасуваме ким. Ја ставаме тавата во рерна. Печеме 20 минути на температура од 200 степени. Шарпланинските погачици скалесто и во круг ги редиме на чинија за сервирање. За подготовка на ова предјадење, нам ни беа потребни 40 минути.